Почитувани гледачи, ново издание на Агроспектар, вашата емисија што редовно ве информира и едуцира за квалитетно земеделско производство. Ке почнеме и во ова издание на емисијата со времето, а кога е времето во прашање, тоа носи многу непредвидени состојби, многу разочарување и изненадување. Утренава имаше ниски температури, дали ќе има штети по овошните видови, допрва ќе се утврдува, температура од минус 2, минус 3 степени, како ќе се одрази врз овошките, ќе покаже времето, меѓутоа и понатаму се најавуваат нови неизвестности кога е во прашање состојбата со времето. Ќе се осврнеме и на актуелните состојби во моментов во аграрот, а секако акцент ќе ставиме и на употребата на зеолитите во земеделското производство. Професор доктор Исто Лучков, со нас во емисијата, добро дојдовте. Добро ве најдов вас и редовните гледачи на КТВ телевизија. Времето изненадува, минус 2 утринава, Росоман, како овоштарски крај, по се изгледа ќе има штети од оваа температура. Дали ваква кратка експозиција од овие ниски температури може да причини штети? И што е со времето? Метеоролозите велат ќе има изненадување. Факт е дека сме веќе со 21-виот ден од март месец, влеговме пораната пролет, а тоа поранување, јас ке го кажам, дека е многу порано, бидејќи ние веќе месец дена имаме пролетен амбиент и буквално немавме зима. И таквите температури кои ги имавме, имаме едно предизвикување на пораната вегетација кај сите посебно сензибилни видови, каде што сега доаѓајќи према овај кавадарци, гледам дека се е веќе предцветано. Минус 2 утринава, ке има ли штети тоа? По однос на тоа, бидејќи ги следам температурите, таа експозиција која имаме, на 2 метра е тоа, минус 2, минус 3, што се мерат во станиците, таа засега нема да има никакви штети, бидејќи е многу кратка експозицијата, а после тоа имаме плюс 15-16 температура. Но, тоа што го веќе чувствувам, а и минатата недела го реков, ние влеговме со пораната пролет. Но, воедно сум убеден до 15 мај, тоа е моје предвидување, дека ние ќе имаме уште многу, многу небаш пријатни изненадувања со и ниски температури, и врнежи од дош, па чак и од снег. А сега, еве, овие 3-4 дена, и за викендот ние ќе имаме малтене пролет. Да после неделата веќе имаме пак влошување на времето и појава на одредени необични ниски температури, кои ќе бидат и како штетни веќе, по однос на и овај растителните видови кои се во фаза на цветење и плодообразување, а во градинарството, во струмичко и така натаму, се е веќе расадено на стално место, без дополнително грејење. А тоа значи дека е голем ризик да секоја ниска температура под нулата, го собира родот пред да го собира родот за тоа што водата ја менува агрегатната состојба и мраз, што се каже, растението гине. А тука тоа не е првпат да се случува во Република Македонија, а сето тоа е израз на оно глобално тектонско пореметување за кое збориме почесто во светски размери, каде што изненадувањата тек престојат по однос на тие необични временски прилики и неприлики по одреден временски период. Рековме... И поминаа тие периоди на еден на наш чин на така органолептичко видување пролетта, пролет, летото, есента, зимата. Тука тоа се поремети и сега ние буквално немавме зима, сега имаме пораната пролет, а до 15 мај ние ќе имаме уште многу небаш пријатни изненадувања, но останува времето да го покаже своето. Велиме имаме поуранета пролет, меѓутоа имаме и проблеми со хидролошката состојба. Значи, за успешен старт потребна е влага. Влагата ја немаме, акумулациите се на ниско ниво. Како ќе се справуваат земјоделците оваа сезона? Токму така. Ние и минатата недела рековме дека наместо политиканства и глупости што се случуваат сега во Македонија, треба една едукација на земјоделецот, на граѓанинот за рационално користење на водата.
Тоа го зборам од причина што ова недела имав целосен преглед на акумулациите во Република Македонија. Верувајте, скоро секоја акумулација која треба да представува една желба за квалитетно производство во оние летни месеци, производителите сега точно анемично гледат и велат што без вода, кога за секој производ, било што да се произведува, 80 до 90% учествува водата како фактор за добивање на производство. А ние имаме многу лоша хидролошка состојба по долго време, тоа го збориме во емисиите, дека водата недостасува во големи количини, како во почвата, така во акумулациите и во самиот воздух. И имаме брзо и анемично прецветување. Ако има релативна влажност, тоа ќе биде многу поаранжирано, по-квалитетно и по-веродостојно. И по-сигурно оплодување. А сега, еве сега што го приметувам тоа, и поради ниските температури, и поради ниската влага, поленовото зрнце, за да проклие и да може да оплоди, тоа мора да има влага. А влагата, на вистина, во големи размери недостасува. Но, како ќе се одбива времето понатаму, останува да видиме. Но, јас сум песимист по однос на тоа до 15 мај, што се го очекува земеделскиот. Значи, ќе се повторат по се изгледа годините од минатото, кога времето им пресуди на родот. Токму така. А што се случува друго во аграрот? Веќе градинарите, рековме, се излезени на стално место, лозарите завршија со резидба, овоштарите исто така. Што се случува во овој период? Морам да кажам, неделата која помина ми тежи на душа, кога во годините, по оние прави години, тој беше период на ангажираност, активност, едно договарање по однос на производната година која е пред нас. Сега верувајте, не само со подигање на насади, не само со други оперативни работи. Сето тоа се прави како без волја. И се чувствува оној песимизам по однос на она што треба сега да представува енергичен настап по однос на ангажираноста на луѓето кои ја водат државата. Како да се произведува, што да произведуваме, како недостатокот на вода ќе го надокнадиме со рационално користење на водата. Кои производи ќе се барат, како да се на еден начин организира производството. Ние имаме рапиден пат на производството и ова недела, тоа што го констатирав, што во едно од наредните емисии ќе ја кажам, ние имаме стрмоглав пат по многу области, дали сточарство, дали земјоделство, дали овоштарство, дали лозарство. Сето тоа е соберено и експонира само незадоволството од обезвреднување на трудот што го влага производителот, обезбреднување на производот кој го произведува производителот и на еден начин омаловажување на аграрот како спорадична гранка. И малтене сега со тоа што се одвива, тоа е аверзичност голема, значи 60-80 млади луѓе се јавуваат за пратеничка функција. Значи, таму го гледаат својот берикет. Или не, во политиката, да, или надвор од Македонија. Да, надвор од Македонија или во политиката. Не мисли он, неговите родители, дека има 10 хектари лозија, дека треба... Вика, професоре, не ме интересира тоа. Има полесен начин за добивање на пари. Па, тоа што го праве и предходниците, и сегашните, и тие што ќе дојдат на власт, тоа е омаловажување аграрот наместо национална стратегија и база, основа да представува за обстанокот на државата. Аграрот е целосно маргинализиран, аграрот е обезвреднет и на вистина е рапидно намален и народот кој произведува и површините кои се плодни се заменети со гаражи, со
клубови и така натаму. И едноставно, ние за неколку години ќе бидеме зависници на увоз на храна. Тоа сегашната статистика која имаме, која не сака да ја обелоденат. Ние немаме никакво производство, политикантите се изголемуваат личен доход. Тоа е нелогична работа во светски размери. И кога слуштав и прочитав и на дневните, кога рекова на вестите, дека сме веќе со долг од 8 милиарди и 300 милиона евра, јас просто се фрапирам што овие луѓе кои ни водат, што мислат за дечињата кои ги имаме зад нас. Тие ги задолжуваат од сега со еден таков багаж, каде што луѓето нема да сакаат да бидат тука. Тоа е трагедија на нашето време и не може веќе тој систем на вредности кој е целосно изгубен на еден начин да се стави човек кој национална стратегија да дава за некоја област во која тој нема никаква база, основа, нипак знаење. Тоа се трагедии на нашето време и сето тоа што не доведе до ова дередже, јас мислам дека е точно инкорпорацијата, неоснована инкорпорација, нечесна инкорпорација на политиката во стопанството. Стопанството треба да функционира без оглед на која политика е на власт. Стопанството треба да има една трајна стратегија за развој на тоа да ствараме храна за нас, по можности за европскиот пазар. А на тоа никој не размислува. Сега се гледат листовите кои на кои имаат големи математики, политичките партии. И, пази, и народот е цел инкорпориран во тоа. Гледам сега, се собираат сите да гласат. За кого ќе гласат Државата е народот. Да. Каков народ, таква држава, каква држава, таква народ. И... Ред се редат кој да дадува спис, дали е на списокот или не. Не да види што ќе произведува. Мислам дека тоа нема да трае и дека ред е да влеземе во еден колосек, да сватиме дека знаењето е силата, бидејќи е сега, синоќа слушам, универзитет да стане да штрајкува. Полиција да штрајкува, обвинители штрајкуваат, земјоделци штрајкуваат. Сите бараат плата, а производниот чин го нема. Тука е обезглавеността присутна и луѓето на вистина кои не се за таму, и гледам сега пак се местат на списокот, Ковачевски на списокот. Зеолитите во македонското земјоделство се од големо значење. Сме говореле за нивната употреба. Што значи нивната употреба, професоре? Дали сега е време, со оглед на тоа и дека имаме лоша хидролошка состојба, дали е време за употреба на зеолити? Токму така. Токму така се подудара со на наше прегледување на времето. За зеолитите има да се зборува многу, бидејќи многу години имам посветено на нив и знам што представуваат тие за воопшто за човекот, воопшто за обстојбата. Јас го нарекувам Божји дар, бидејќи тоа што ни е дадено, зеолитот, со неговите способности да во почвата биде токсификатор, детоксификатор, значи сите отровни елементи, дали тоа олово, цинк, бак, сето тоа тој ги во неговиот состав што го има. Тој ги апсорбира и ја детоксифицира почвата. Најблиско ќе ви кажам ова Веле што го има 630 години она фабриката за ѓубрива, па Фени што го имата околу тоа. Тие почви 2-3 сантима се загадени. И едини спас е зеолитот, неговата примена да ја детоксифицира почвата. И тоа го зборам не од причина друга, бидејќи во Велес, покрај Вардар, и таму фабриката кај што беше, има големи, сум бил многу пати, големи површини одгледуваат градинарски култури. Тие градинарски култури одат низ цела држава, и во Скопје на пазар одат. А во нив ги имаме тешките метали. А тие во организмот предизвикуваат непожелни промени,
кои се баш и... Значи, време е за употреба на зеолитите масовно во производството. Токму така. Неговата актив, ја сега само ќе го начнеме тоа, бидејќи наредните емисии, ќе го дадеме употребата во лозарството, во овоштарството, во градинарството, во цвекарството. Имам такви големи испитувања и големи резултати. А за резултатите во лозарството ќе имаме чак можност да видиме и тука во Кавадарачко, како тој, како детоксификатор од една страна, од друга страна како абсорбер. Сега ќе ви кажам за тоа што рековте вие. При такви услови, кога имаме минимални врнежи од дош, и тие врнежи од дош, додека падне дош, се испере, оди во Варнар, во реката и така натаму. Тука со употребата на зеолиците, во почвата, и врнежите од дош, он ја абсорбер на... Значи, ја подобрува структурата и абсорптивната мок на почвата. И тука, значи, зеолитот, клиноптеолитот, ја држи влагата и едино кореновото влакно со хранењето може да ја неа повлече. И тука, примената на зеолитот во такви временски услови, каде што немаме доволно вода или не може да се наводнува од природниот дошт, секоја капка дошт, секоја влага, тој абсорбира и ја држи во ризосферниот дел, затоа што таму се употребува зеолитот, и тука имаме приноси од културата кој одгледуваме. И во лозарството, како што реков, во овоштарството, посебно во градинарството и цвекарството, каде што се многу повидни и побрзи резултатите. Со еден збор за зеолитите ќе кажеме следното. Време е кога во таквите времења, како што ги имаме сега, со немање на доволно вода, со такви тектонски промени, употребата на зеолитите ќе ја подобри структурата на почвата, употребата на зеолитите ќе ја даде, ќе ја облаготвори ризосферната зона на кореновиот систем и тој ќе има во континуитет влага. А чим ја има влагата, тука ние имаме добро функционирање на растението и добар принос и квалитет, и резултат, и квалитет од секој производ кој ќе го произведуваме. Так, но, како што рековме за зеолитите, ќе посветиме внимание посебно за секоја гранка. За секоја култури. А тука го најавувам прилогот кој нуди новини од фитофармацијата да погледнеме. Најинтересно, профитабилно и во секој случај полезно за земјоделскиот производител. Навистина, фитофармацијата со својот еден интензивен скок направи многу за успешна заштита на растителноста на земјоделското производство воопшто. И мора да кажеме дека овие нови работи секако импресионираат позитивно пред се поради тоа што вградување на науката и трудење да се оди кон нешто кое има мала токсичност, голема корист за растението и успешно контролирање на некој чинител, дали е тоа патогена природа или инсект кој причинува штета, со еден вистински пристап да ние веќе слободно кажеме дека фитофармацијата е сојузник на земјоделскиот производител, но условно кажано кога тој ги почитува стручните совети и го имплементира и го применува средството во препишаната доза
концентрација и фенофаза од развој на растението. Тие предуслови, тие постулати во фитофармацијата важат за сите средства, а тука со најновите средства ние имаме веќе и фрапантно добри резултати, затоа што тука се става фокусот на она што треба да се примени, кога треба да се примени и кои резултати може да ги очекуваме. Бидејќи имаме специфични години, од година на година глобалните климатски промени прават одреден чин на одстапување од нормалниот развој на растителниот свет. Понекогаш имаме бујна вегетација, зависно од температурите, зависно од режимот на исхрана, од временските услови, од релативната влажност на воздухот, развојот на растенијата бувнуват со една експанзија голема, каде што таквото нешто е опасност за одредени патогени. Ние од струката сакаме себеш еден континуиран, постепен раст и развој на растението, со нормален пораст и потерување, со нормално цветење, нормално плодообразување и на крајот нормално зрење и берба. Но понекогаш се случува да ние имаме експанзија на брз развој на ластарите, каде што немаме диференцирани пупки за плодоносење и голем дел од производителите велат, вика професори, имам, вика, добар развој, но цветот или ни го исфрли, или немам доволно цветење и ред други работи што влијаат врз она за што се одгледува културата. А тоа е приносот, тоа е квалитетот и конзистенција на месото од производот кој го добиваме. Затоа, фитофармацијата, и не случајно збориме дека баја се всекогаш со своите 10.000 доктори на науки, со своите навистина крајно професионални пристапи и ангажман на науката на највисокиот ранг, секогаш смислува работи кои се од интерес за производниот процес. И тој чин на ново, ќе го подцртаме, е вистината и за она новост во ова во Регалис Плюс. А тоа е регулатор на пораст на јаболката и крушјата како овошни видови. И јас би го нарекол регулатор на нормалниот пораст кај крушјата, јаболката и други овошни видови. Зошто го зборам тоа? Затоа што таа нова, буквално иновативна формулација го регулира порастот на овие леторасти што може да стартуваат со јаки нодоси, со слаба диференцијација, со многу-многу нешта кои делуваат негативно врз растенијето, каде што тоа иде на некоја висина и бујност, а покасно имаме сето тоа на уштрб на нормален чин на плодоносење, нормално стварање на плод и така натаму. Прохексадион, калциум, е активната материја која содржи регалисот. И што всушност се случува тука? Со апликацијата на оваа новост, ние имаме еден натрешен физиолошки чин на контрола на гиберелините, кои сите знаеме дека се оние основци за порастот и развојот на фотосинтетски и други активности, физиолошки функции во растението. Значи, таа активна материја ја успорува синтезата на гиберелините во или контролира, да кажеме, синтезата на гиберелините и со тоа се намалува или заздравува нормален пораст на леторастите, нормален
развој на диференцијација на папките, нормален развој с калциумот на структурата на леторастот, што е многу значајно во тој структурен дел да таа биде здрава, со добро диференцирана папка, и на крајот нормална плутинизација во есенскиот дел, кога листот ја има одиграна својата функција, асимилатите се прибираат, користењето на регалисот овозможува нормално плутинизирање и навремено затварање на листата, на листот, папката, кај што е, и тука тој паѓа природно. Што не е случај ако имаме интензивен пораст, див пораст, брз пораст, гибрилите не се под контрола, и тука имаме доаѓање на слана, листот, асимилатите не ги собрал. Не се повлекле. Не ја добива она каротинска жолта форма. Не се повлечаваат асимилатите, хлорофилот. И тука папката може недиференцирана да влезе во фаза на зимување, и тука с мали ниски температури, кога не се повлечени асимилатите, при малку пониски температури, лесно доаѓа до мрзнење на таквите папки. Тука регалисот ја игра главната улога за нормален пораст, контролиран на гибрелините, нормална диференцијација на папката, нормално злеење на ластарите и нормално затварање, влегување во зимскиот период на самото растење, на самата папка, ластар и така натаму. Значи се работи за една навистина иновативна работа која заслужува внимание во овие наши емисии. А луѓето кои имаат насади од круши, од јаболки и други култури, тука може тоа да го прочествуваат каков хабитус при кроењето, при потерувањето. Хабитусот на самото растение го укажува тоа. Со јаки фотосинтетски процеси, со нормални нодуси, со нормална диференцијација на папка, нормални фотосинтетски активности, сето тоа е сведено во регалисот како новост која заслужува внимание. Што е значајно да кажеме? Што треба да се знае, бидејќи секое средство, ако не добие она вистинска форма, како да се примени, кога да се примени, во кои количини, во која фенофаза, тука може да се направи една штета по однос на несоответна употреба, дали со концентрацијата, дали во периодот кога се прска, дали количината на раствор, време и така натаму. Значи, важно е за регализм. Првата негова употреба треба да биде во фаза на цветењето на овошниот вид. Зошто баш тогаш? Зошто баш тогаш да се контролира гибрелините? За квалитетното оплодување, нормалниот трошок и не бујниот сегмент да доминира пред вистинскиот. Нема тука капење на цветот, паѓање на цветот, неоплодување, нема тука несоответно оплодување, нема тука некоја прљава папка која не заслужува внимание, и сите тие адути со само 1,5 литар, килограм, ствари, по хектар, ние постигнуваме фантастичен резултат од првичниот чин на примена со нормалното оплодување и формирање на плодовите и нормалниот развој на ластарите. Не ластарот излегол или во добијат ја отишла 1,5 метар, и тука ние имаме една дисхармоничност, и тука имаме катастрофа во многу насади, тоа нешто сме го приметили, и велат, имам бој, а къл нема, вика, моето дрво. Значи, има многу ластари, водопи, се, а родот го нема и нема го тој нормален пораст на хабитусот на растението. Втората фаза. Значајно за ова, за примената, значи вториот чин на нештата, и тоа само два пати треба да се применува и ништо повеќе, е во фаза на образувањето на плочињата. Тие само
со 1 килограм по хектар, при развојот на плодовите, ние веќе завршуваме со чинот на примената на регалисот во нашиот насад. Понатамошните заштити може слободно да се вршат, бидејќи тоа е една од карактеристиките негови, што ако го имаме фузикладиумот, ако го имаме гимноспорангиемото, ако го имаме ервинијата, ако имаме крпокапсата или така на, ние можеме слободно регалисот да си го употребиме, бидејќи тој е компатибилен при таквата примена. И во таа фенофаза од развојот на растението. И тука што имаме? Имаме еден ојачен чин и развој на нормални фотосинтетски процеси, нормална регулација на гиберелините со оплодувањето на овошниот вид, нормален пораст и нормален развој на нодусите и бидејќи веќе кога почне плодообразувањето, тука доаѓаме во оној цајтнот период, почнуваат диференцијацијата на папките за наредната година. Тоа е веќе јули, август, како што е сега. Сега веќе ние имаме период на плодорастење, плодозреење перани сорти, но истовремено растењето веќе размига, потполно е фокусирано со диференцијација на папките за наредната година. И до крајот на вегетацијата тие се формулови со функционирањето, еве точно со тој калциум за кој сега збориме, со магнезиумот, тој постигнува еден фантастичен чин на правилна и навремена диференцијација на папките, кое нешто е ите како важно за одредување на родот за наредната година. Квалитетен ластар со диференцирани папки, со добра плутинизација на есента, добро, значи зреење на ластарот, нормално паѓање на лисјата, сето тоа го обусловува регалисот како регулатор во тие внатрешни физиолошки функции, пред се контролирајќи го гиберелин. Значи, тоа мора да кажеме дека е една права новост која нас од струката, од земјоделската струка која подлабоко сме влезени, мора да кажеме дека тоа е веќе еден навистина голем чекор кон она контролирање и постапка за добивање на квалитетно производство од кое производителот на тој овошен насад ќе биде крајно задоволен. Што ние постигнаме со примената на регалисот? Значи, ластерите кои тие водопии кои со летната кројење треба да се отстрануваат, но со примената на регалисот ние имаме од 30 до 50% намалување на тој див пораст каде што масата излегува после тоа есента, кога кроиме купишта излегува, она џабе потрошена храна. Тука, со тоа намалување на приносот, се концентрира да таа храна влезе во просекот на плодоносењето, во квалитативниот чин на плодот и во нормалното зреење на самота примарна гранка, секундарни и родните гранчи. Со тоа што се контролира, се намалуваат оние трошкови, како што реков со кројењето, ние кај некои видови, па и јаболката, вклучувајќи кога ја кроиме, 60 до 80% од гранките, од она што од вегетацијата се отстрануваат. При ова имаме редукција на таков див пораст и помали трошкови при самото кроење. И што ако го премногу реков, сега го потенцирам, значи асимилатите целосно се насочени кон формирање на плодовите, нивни пораст и здрава конзистенција на месото со оние првични
концентрации на киселини и покасно со фотосинтетските активности трансформацијата на киселините во шекери. Тоа е на вистина еден подвиг за регалесот како новост што го прави. Значи, формирањето на плодовите е фокусот на регалисот на хранливите материи, а не во оние леторасти кои подкасно, како што рековме, ги отстрануваме и мораме да ги за нив, а тие потрошиле веќе храна. Што генерално, јако го рековме, пак ќе го потенцираме, што генерално се добива со примената на регалисот? Прво и значајно, намалено е паѓање на плодовите. Нормално тука мора да имаме обзирност на тоа дека паѓањето на плодовите, таа плутинизација предвремена може да биде од тој пораметен систем или неконтролирање на гиберелините и да стане тој абортус. Со примената на регалисот и регулирањето на таа работа, ние немаме паѓање на плодовите. Нормално со тоа заштита мора да се внимава на фузикуладиумот, мора да се внимава на карпокапсата, пример кај јаболката, на вентуријата и така натаму. Но тука регалисот е регулатор да ние немаме, оти голем дел производители дојдат, јаболката вика предсвета и 80% ни испаѓаа плодовите. Е тука регалисот со таа контрола на гиберелините, тука ја дава вистинската форма на оној оптимален род, а покасно и квалитетен плод од одгледуваната култура. Е, при користењето на регалисот и контролата на гиберелините се анулира она можна алтернативна родност која се случува кај некои овошни видови. Вика професор, првите години така одеше цветење, обилно, врза науку и после почна преку една година, вика, да ми цвета дрвото. Значи, тоа е губење на оној нормален хармоничен однос и тука се случува она што се случува. А тоа е дека една година бујноста си го прави своето, нема време за диференцијација на папките за наредната година и наредна година немаме цвет за тоа што папките не се диференцирани. И тука производителот губи, вика, почнаа дрвата преку година да ми раѓаат. Е тука регалисот го дава оној суштински дел на нормална контрола на гиберелините и секоја година оптимално оптеретување со род и со тоа што треба да го добиеме. Плодовите со конзистенцијата на месото и со она бојата, оние бојани пигменти, зависно од сортата, дали е тоа златен делишес, каде што имаш кристално жолто-зелена боја, или ќе биде било кој јонатанот или онај црвениот делишес. Самите бои, бидејќи тука се посреди регулирање на гиберелините кои се исто така одговорни за тоа, тука имаме квалитетен, сочен и со добар органолептички изглед плодови. Тука го гледате и сами. Еве, овој плод, секој, јас сум сигурен во едно, секој овоштар би сакал такви плодови да има во своите амбалажи кога го бери плодот, или овие тука. Тоа е делото точно на регалисот како еден контролор на гиберелините и тука со таа синтеза што ја успорува, тој постигнува еден уедначен пораст и дрвото си има еден целосен органолептички преглед што може да го видите од оваа слика. Што е за нас од оној заштитарски аспект сега на крајот да ви кажам? Со примената на регалисот, ние имаме зголемување, регулацијата, бидејќи она дива, брза потреба на млади листови, ветки, овие, кажи ги, буен пораст, секогаш е лесен плен. Од една страна, од генетски аспект, губење на имунитетот на растението, од друга страна, имаме можност за инфективни процеси од некои
бактерии, од некои болести, гадни оболувања и штетните инсекти одат секогаш таму кај што е бујно, кај што е сочно и тука тие се примамливи. А при корисењето на регалисот имаш оптимална и овој аерација, оптимално плодување, оптимален пораст и сето тоа делува на позитивно на тие габни заболувања, како што може да дојде чадливата краставост, пепелницата, пламеницата, вентури, сите тие болести кои може да дојдат при корисењето на регалот, тука регалисот, тука имаме еден чинна квалитетна овај аерација и нормално компатибилна комбинација која заштити растението од тие чинители. Што е исто важно? Лисијата над самото дрво каде што е регалисот применет имаат еден компактен изглед, имаат една фантастична органолептичка форма, боја и така натаму, и право зрачење позитивно. Кое нешто секогаш како такви не се привлечни за тие штетни инсекти, дали е тоа карпокапсата, дали е тоа минерот, дали е тоа оние пајакот и така натаму. Значи, тука има исто еден чин од заштитарски аспект кој заслужува внимание. Значи, важно е да знаеме дека по големината на плодот од било која култура, да не биде поголема од орев, до тогаш регалисот може да биде аплициран квалитетно со добар зафат во попладневните часови и тука имаме фантастични резултати. После тоа не би требало, не е пожелно да се врши апликација. Значи, тие два третмана во првите две фенофази, што рековме, при порастот и цветењето, после цветењето, тука регалисот се ја постигнува во својот физиолошки комплекс, влегува и се ја постигнува својата цел до крајот на вегетацијата, веќе за регалисот, чим е поголем плодот од орев, нема потреба од било какви употреби. И неговата одлика дека е компатибилен. Бидејќи кај нас се, морам да кажам дека јаболката се прска малку повеќе од колку што треба, токму ради тие болести кои ги има, но наша препорака е регалисот да се применува стручно во фенофазите во кои рековме, консултација со стручно лице, па со таа консултација да биде и она нормална заштита на јаболката, не 15 или 17 пати, него со стручен пристап да се оди кон редукција, бидејќи и пепелницата, и кладоспориумот, и овај пепелницата, вентуријата, гимноспорангиумот кај крушата, сите тие, или карпокапсата кај јаболкото, или псилата кај крушата, или пајакот, минерот и така натаму, сите тие веќе се под контрола на современата фитофармација. Само стручниот пристап може да даде резултати од кои секој земјоделски производител ќе биде задоволен. А тој задоволството ќе го има секогаш, кога се консултира со стручно лице, а тука резултатите секако нема да изостанат. Слушнавме што нуди фитофармацијата како новина. Еве што ќе порачаме за крај. Ова што во лабораториски услови успеав да го уедноставам, да биде разбирливо, тоа е еден регулатор на пораст. Каде што
растението при таквите услови кои се пореметени со влагата, како што рековме, со временски прилики и неприлики, тие регулатори на порастот токму го усмеруваат она суштинското растението да биде и по имунолошки јако и да биде да го даде очекуваниот резултат. Сето тоа што го видовме во прилогот, сето тоа е вистината која 2-3 години како експериментално ја имаме согледувано и верувам дека таквите биорегулатори на порастот, стимулаторите за кои зборавме минатите емисии, сето тоа ќе биде иднината како и на кој начин да него нестручно токсифицираме производството кое треба да биде база за обстојба на личноста. А болестите, за жал, морам да го тоа повторам, болестите кај луѓето доаѓаат од несоответна исхрана и несоответни продукти со кои се храни производителот, односно резидуите од одредени ѓубрива, од одредени препарати кои се инкорпорираат во плодот, се стручно не се применуваат и тука имаме ние после тоа наместо прием на витамини, ние имаме една ерозија на здравје, тој се прашаме од каде, што, како, а тука основата е токму тоа несоответна исхрана со несоответни средства и материи или резидуи кои ги имаат одредени производи. Затоа овие наши едукативни емисии го имаат тој карактер како и на кој начин производителите да се на еден начин осмелат да ја почитуваат струката и науката, да ги применуваат средствата токму стручно како што треба и кога треба, со концентрација и доза кога треба, а не што ќе каже аптекарот или што ќе каже некој друг, 5 брејки, 10 брејки ѓубре, а ѓубрето знаеме дека има амонјачни форми кои се штетни по здравјето. Знаеме некои препарати има токсична творба не само за инсектите и за човекот, а резидуите остануваат од плодот и ние ги консумираме. Сето тоа, овие наши емисии, верувам дека гледачите што ги гледат емисиите, потполно, оние кои препознаваат тоа, целта е оваа емисија да даде свој допринос за стручен пристап кон користење на препаратите и ѓубривата за добивање на нетоксифицирано производство кое ќе одговара за нашиот и за странскиот пазар. Ви благодарам, професоре. Благодарам и вам. На крај сме на Агроспектар. Ви благодарам и вам, почитувани гледачи, за времето и вниманието. Имајте секој добро.